Денеска во 14 часот и 10 минути во болницата со брза помош е донесено женско лице на 36 години со прострелна рана, влезно-излезна. Примена е во шок соба. После направените испитувања, компјутер на граден кошт и абдомен, утврдено е дека нема повреда на бели дробови, нема повреда на абдомен, нема повреда на ребра, раната е подкожна. Пациентката е примена за понатамошни исследувања. Во моментот е во стабилна... Во моментот е во стабилна состојба. Не е во никаква животна загрозувачка состојба. Тука ќе се лекува? Тука ќе се лекува, значи нема никакви знаци за да ја испратиме во Скопје или некои други понатамошни интервенции. А во кој дел е точно раната? Во десен дел од хемитораксот. Долен дел, десен. Стомакот? Значи, над стомакот, меѓу тука е, ребрата. Куршумот влегол, излегол? Да, подкожно. Значи има прострелна рана, влезно-излезна рана, меѓутоа нема зафатени ни едни органи, ни бели дробови, ни ребра, ни органи во абдомен. Повредата е во долен дел, од десен хемиторакс, подкожна.